Да кажам, од кај све потекнувам? Од кај све тужам? Па ќе треба 2 сати да ти одговарам. Од кај се што си за... желбата и реализацијата. Ух, па на почеток ми беше тешко, но сега сум веќе фокусирана само на едно. На овој што сум сега. Па имаме доста. Антонија Гиговска добро изгледа во последно време. Како младите да ме текнат, па не ми текнат друга. Па нешто во последно време многу сакам натурал лук или пак сенчан туш, како што имам сега. Едноставно ги закосува многу добро очите и немаме потреба да одиме од пластични операции, туку си правиме природен фокстайс. Па, ајде, пудра, руш и сјај. Најважен совет за убавина е дефинитивно првенствено да се сакаат себе си, онакви какви што се и да се негуваат колку што можат повеќе, така што кога ќе научиш да се сакаш самата себе, едноставно и убавината ќе биде поизразита. Јас сум многу смешна кога одам на шопинг, секогаш одам да си купам нешто за излегување и така натака се враќам со полни кеси и тренерки. Дефинитивно розова и многу, многу, многу добро ми стоеше, но природно си е природно. Па, има многу, но не би кажала заради тоа што нели психијатарот не треба да каже ништо. Е, ова ќе ми треба едно добри 2 сати да одговорам, али ајде на кратко, многу спонтано, случајно, го видов на слика и кажав на моја другарка дека овој ќе ми биде маш, така што преку Facebook се почна, а потоа уживо, па еден на друг се изјавивме во исто време. Он е принцип многу романтичен и сака така да изненадува, никогаш не подарува со причина, што мене тоа многу ме прави да бидам посебна и среќна, така што има многу, не можам едно да го издвојам, али многу ми се допаѓа тоа како што кажав, дека е секогаш без причина, да нема нели значење некој датум. Многу е тешко да бидеме реални заради тоа што се километри во прашање. Ајде да кажеме, поише е тешко заради нели ситуацијава, не толку километрите, но нормално да се среди све свадба и сиромија таму. Све сум открила, не постои такво нешто. Па обично ние многу се смееме кога ќе сме заедно во кола и секогаш таа ми ја пушта жена ко ти.